Поставен камен темелник на нова фабрика во Прилепската индустриска зона, заложба на претходната влада, на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, тогашен премиер, и на министерот за странски инвестиции Бил Павлески, како и директорот на ТИРС Виктор Мизо, кои денеска дојдоа на свечениот чин на отпочнувањето на изградбата на германската фабрика за производство на апарати за домаќинство ВЕК. Денешната инвестиција, тешка 12 милиони евра на вкупна површина од 10.000 метри квадратни, ќе вработи 1000 лица. Придобивка за Прилеп, придобивка за македонската економија, пријателска соработка со Германија и секако дополнителен бенефит е обуката на стручни лица во оваа област, како на студенти, така и на техничари кои не се од академските нивоа. And actually, that's why I'm here in person. I'm not so much a politic who can give speeches. I'm still young. Јас сум премногу млад за да бидам политичар, така што моите говори не се политички. Јас сум овде заедно со моите колеги да работиме на еден проект на германската влада, со што во наредните 3 до 6 години ќе обезбедуваме стручно образование и обука за младите, не само за оние кои што се на академско ниво, туку и за техничарите. For academic. Боле дополни дека Германија е најголемиот бизнис партнер во извозот на Македонија и дека денеска бројката на германски компании и членки е 200, со што во моментов се најголемата билатерална стопанска комора во земјава. Today's event does not only share in syntactical meaning with what we are doing and with what we will be doing in the future. Денешната церемонија нема само значење на она што го работиме и што ќе работиме утре. Today we start building. Денес почнуваме со изградба. Today we also start building a building. Денеска почнуваме со изградба на зграда. But besides of that, and this is the very foundation of everything, of our future in Macedonia and our fate in Macedonia, we are building the very foundation. Но денеска започнуваме и со изградбата на темелите на она што значи нашата работа и нашата верба во Македонија. We build trust. Градиме доверба. We build partnerships. Градиме партнерства. We build collaborations. Градиме соработка. We build networks. Се вмрежуваме. And as well, we have already built some friendships. И како што беше кажано, веќе изградивме и некои пријателства. ВИК е германска компанија со седиште во Есен и Хонг Конг, а се занимава со производство на апарати за домаќинство, а нивната прилепска фабрика ќе биде насочена кон производство на кафемат машини наменети за европскиот пазар. Реализацијата ќе биде во две фази, првата од 5 милиони евра, а во втората фаза се планирани 7 милиони евра и дополнителни 6,5 илјади метри квадратни. Првата фаза на фабриката треба да биде реализирана до декември годинава.